Pa ni bile foki, moram da se ispravam i sebe si, da neli da im, da im se odlužim, neli su izvinuvanje kuso samo deka stanova zbor za murski lavovi, što je različno, no za to mnogo povek je ke ni kaža čovek od koji što cijeli 27 godini je ovde u Skupskata zološka gradina, во сите периоди, во сите годишни времења, вели особено е ладно денеска, но ева само за нашата камера ги нарани морските лавови, за да тоа се кани гете за нас, веројатно ќе одат инсиртите за да видиме како изгледат тоа нели ранењето, но и за сето на хранењето, но и за сето на што се случува воопшто или како изгледа еден работен ден на еден самостоен зоонегувател. Драган Трајковски, добро утро и ви благодарам што не почистивте ве вака да бидеме во Золушката, во Скопската Золушка градина и од прва да дознаеме како изгледа еден ден. Прво, работното време ви почнува во 8, така? Добро утро, поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Работното време ни почнува овој зимен период во 8 часот, траја негде до 16 часот, но ако има потреба, може да останеме и покасно. 27 години. Некогаш ви се досадило од оваа работа или таа ве опушта и ви го прави животот поубав? Велат кога се работи со животни, секогаш е многу подобро отколку да си со луѓе. Вака во Скопската зоолошка градина сум 27 години. Едноставно преголемо задоволство и сеќа се работи со животно и би можел да кажам дека не би менял ние на работа на светот за оваа работа, но тоа наша работа сака. Никога ви е ладно, како денеска, например? Никога. На човечки напори секоја се вложуваат да бидат животите сречни и задоволни. Супер. Ами вие сте срекни и задоволни кога идете дома? Сигурно, сигурно. Да, супер. Драган, овде сте од, заедно со Мурските лавови, нели е приказнато од 2015 година. При тоа каде се работевте во овие 27 години ваши? За овие 27 години работно искуство имам поминато многу реони, или подошо бидам по-конкретен со шипанзи, имам работено, односно со мајмуни, со зверови, лавови, тигри и така натаму. И интересно е секаде забавно или се наоѓа никаква инспирација? Сегде интересно, сегде е забавно затоа што животните се посебна драгост. Она што треба да го знаат сите наши гледачи е дека како и ние луѓето и животните имаат одредени периоди во денот кога се хранат, така да не заборавиме дека и тоа треба да се има свое, секое зошто се има свое затоа, така па и хранењето на животните. Вака, нашите калифорнијски морски лавови потошно кан пристигне 2015 година на 4 септември од Зоолошката градина Загреб, а гет е пристигна 2018 година од 18 јули од Зоолошката градина Нимберг. Морските лавови заедно ги прифативме со мојата колешка Марија Дојчиновска. Само што треба да истакнам дека вложивме надчовечки напори за овие животни што се овдека да бидат среќни и задоволни. Што значи да се биде срекно и задоволно животно еве како кога се работи за морските лавови? Вие пред да почнете да го правите ова, нели да ги раните, да имате имавте обука, така во која уште учевте како со нив? Да, заедно со колешката Марија Дочиновски бевме на седмодневна обука во Загреб. Таму бевме запознати со сите процеси на работа од исхрана до минерално витаминска терапија, до соленост на вода. Пред сите работи што треба се научат, ги научивме таму, само со тоа што кога дојде овдека, ние се до тоа го применивме. Така е. И сега каква е водата? Еве сите што нели гледаат, мислат дека сигурно не е толку ладно како што е сега овде, така, ние надвор. Вака, самите животни имаат морските лавови телесна температура околу 36,9 степени. Фактички тие само водата представуваат еден вид панелка, со самото движење не дозволуваат водата да дојде до замрзнување, па сега негде водата има околу 13 степени. Што е за нив добра температура? Добра, они се прилагодливи на оваа температура и посебно со имаат посебен режим ниска на посебно кога доаѓаат ладни периоди, негде крајот на септември, почетокот на новембар, тие имаат таков метаболизам што бараат поголема количина на храна, а воедно со тоа и таложат на резерви на мас која ги штити од студови, посебно кои има екстремно ниски температури. Со што се хранат? Главна и основна храна е вклучува морска риба, најомилена риба им е скушатат, но таа даваме како награда. Покрај скушата даваме ослич, папалина, сардина, сардела и повремено лигни. За тоа ли вие вас надимакот Драган Ослич или?
Па може и така да се рече, да. Така. Се враќаме кај обуката, се враќаме за сето она, нели сега е ладно, но сега веројатно и нема никој да посети Золушката, но веќе во 14 часот веројатно ќе може, ако има некој овде посетител, да има искуство и од прва со она што сте го научиле, да речеме како програма. Што е тоа што можеме да го видиме долу кај Морските лавови? Вака, зимно време, кој што напоменав, морските лави имаат потреба од поголема количина на храна. Морскиот лав кан, врзас поголеми од мажек, добива околу 18 килограми дневно риба, само поделена во три хранења, во 11 часот, 14 часот и 16 часот. Главен и ударен термин е 14 часот, исто така и со малото морско лавче. Пред се имаме тренинзи и вежби кои ни користат за медицински потреби, да имаме полесен пристап до самото животно, кој има потреба да му се каже некоја помош, да се направи ехо преглед, рентген преглед, или некоја што има потреба се преместува од едно место на друго. Користиме и кафеска што ги учиме да влегуваат и излегуваат исто и кафеса. И кога ке, особено летно време, нели сме сите свидоци овде дека се прави некаква, како да речам, не е програма тоа, ајде, може би е лош збор, тоа е за циркус збор програма, но некој дел каде што може да видат што тоа научила, така да речеме, морските лавови. Што научила тие до сега? Вака, морските лавови се доста интелигентни и паметни животни, но за нивно расположение покај човечкиот фактор влијаат и на дворишни фактори, преголема бучава, временските услови, премногу ладно, премногу сончево. Нашите морски лавови, како што кажав, самите тренинзи се состојат во повеќе елементи. Прв, еден главен елемент е да го позиционираш. Со пераите ги научивме да ги дават пераите, да може ги прегледаме пераите. Галењето, кој што гледаме, кој дава да добираш по телото, тоа е многу добро, затоа што утре има потреба се премашка со некоја антибиотска или витаминска маса, да може слободно да му придете. Бакнуваат. Бакнуваат само после јадење или бакнуваат и вака? Бакнуваат секогаш. Але за сето тоа после треба да следи награда. Да. Така е, да. Добро. Нема страф, Драган? Не ви е страф? Види, страф не смее да има. Ако постои страф, подобро и да не се нафатите да се работи оваа работа, но сепак треба да бидеме внимателни. Што значи внимателност е вака? Вака, со самото влегување, кога влегувате и вие више со, да, со храна, а вас се гледаат, пака да се изразам едноставно, ко банкомат, како одменија банкомат, во нас гледаат значи, нешто што треба нас да добијат. И со самото лигување треба да го знаете моментот кога да му дадете риба или како ќе го научите. Тие толку се паметни, точно знаат што ќе работиш. Да. И добро сега, овој, оние крици што ги испуштаат, што значат? Тоа се еден вид морски лавежи, затоа и се вика морски лав. Со тоа ни дава дознаење дека не следат и дека сака да ни кажат, ајде, дојди, дај ни нешто ни се јаде или нешто алармираат ако се случува околу нив, ако се нешто исплашени. Да. И сега што да им кажаме за крај на овој разговор на луѓето или на сите оние кои што ги носат своите деца, дека ова не е циркус, ова е зоолошка градина и треба сите да се однесуваме пристојно, како да кажам. Затоа што, како што споминавте вие во овој разговор, и тие и на нив влијае обучавата. Така е. Значи, треба да бидеме пристојни кога сме тука и сме на некаков тип на обука или гледаме нешто. Така. Повеќе пати зоолошката градина има упатено апели до посетителите да се однесуваат совесно и одговорно. Ја тоа истото сега ќе го повторам. Пред се животните сакаат мир и тишина и се тоа што го работиме пред се за нивна благосостојба и за радост на сите посетители да видат дека животните можат да умеат повеќе од нас. Така. Супер, ви благодарам многу, Драган, и кажете ми како ќе продолжи денов, еве денешен, кога е многу ладно? Се следуваат редовни активности, проверка на и состојбата на животните, дали панелите работат со струја, да нема некој повреден животни, потоа се следува процес на хранење и така натаму. Многу ви благодарам. Веројатно ќе доживеете овде пензија, така, тоа ви е планот. Се надевам, сме живи и здрави, тоа ни е целта. Ке не викната кога ќе се пензионираат? Како се пензионираат луѓето во Золушка градина? Каков е поздравот со животните? Како е? Вие и после тоа ќе доаѓате веројатно овде? Па сигурно ќе доаѓам затоа што сега во наскоро време добив внука од стариот син и ќе бидам редовен посетител со посебно со внуката Меланија. Така. Добро, ви благодарам, имајте си убав ден и еве чао до Канигета, толку од Скопската зоолошка. И за тоа како да се биде самостоен зоонегувател.